Дојранското езеро конечно го стигна нивото на водата, она што е предвидено согласно договорот кој постои за регулација на нивото на езерото и како куриозитетен податок можеме да споменеме дека од кога постои мерењето на Управата за хидрометеоролошки работи, го имаме рекордното ниво, исто она што било во 63-та година. Значи, се работи за рекордно ниво на водостојот на Дојранското езеро. Од една страна се врати нивото на езерото на потребното ниво, веќе водата е дојдена до самиот кеј, онака како што беше замислено при градењето на кејот на Дојранското езеро, а во наредниот период, еве, со новата механизација, веќе почнувајќи од наредната недела, ќе почнеме една поголема акција за уредување и чистење на крајбрежјето, односно сите оние делови кои останаа запуштени или во изминативе години не беа соодветно исчистени и уредени, во наредниот период ќе се обидеме да ги доведеме до едно солидно ниво, а самата градска плажа, односно делот кој веќе е под вода, при изработката на проектот беше и така замислен, бидејќи се знаеше дека еден ден ќе се врати нивото на езерото и минатата година со градбата на градската плажа соодветно беше променето целото дно на езерото, односно сега во должина од 500 метри имаме безбедно дно, имаме попесочено дно и веруваме дека од годинава ќе имаме многу подобри услови за плажирање токму на градската плажа. Од друга страна, ќе преземеме одредени мерки за дислокација на дел од урбаната опрема, како што е детското игралиште, како што се соблекувалните, туш кабините, ќе ги преместиме со цел да добиеме повеќе простор за поставување на лежалки, на чадори, на место за плажирање.